И сега ние добиваме ситуација да се цементира состојбата таква каква што е на медиумскиот пазар. Уште за 9 години. Недозволиво е некој да стави одредба дека некој што два пати го направил таков прекршок, ќе му биде продолжена дозволата, а три пати ако не направил таков прекршок, нема да му биде. Самите телевизии во текот на секојдневното работење се под надзор на регулаторот и доколку не ги исполнуваат условите од законот и во периодот додека имаат дозволата постојат строги критериуми под кои што може да им биде одземена дозволата.